Храната која се смета за вишок треба да заврши кај семејствата кои не можат да си ја дозволат. Уставот го гарантира правото да им се помогне на граѓаните кои се загрозени. Според податоците, 450.000 граѓани живеат под прагот на сиромаштијата, а истовремено се фрлаат околу 10.000 тони храна на годишно ниво во вредност од 12 милиони евра. Потребно е преземање активности за намалување на бројот на сиромашните, за подигнување на свеста, за покажување солидарност, со цел тие да добијат оброк. Ова го истакнаа учесниците на јавната расправа на тема „Храната како основно човечко право“, која денеска ја организираше Собраниската постојна анкетна комисија. Според некои податоци, околу 30 одсто од произведената или увезената храна во Македонија е со поминат рок и завршува во отпад, а не кај оние на кои им е потребна. Институциите сметаа дека потребно е преземање конкретни активности на национално и локално ниво за намалување на бројот на сиромашните и гладните, подигнување на свеста на луѓето за да ја покажат својата солидарност и многу повеќе луѓе да добијат оброк, да се здружат државата, граѓанските организации и приватниот сектор за да им се даде придонес во намалување на бројот на гладни луѓе.